Плитичкото езеро по површина најголемо вештачко езеро востанато во 1968 година со преградување на кањонот на реката Црна и со изградба на брана висока 104 метри. Тиквишко езеро се наоѓа во јужниот дел од државата, во кањонот на реката Црна и оддалечено 12 километри од Кавадарци, односно 3 километри јужно од село Возавци. Се наоѓа на надморска височина 165 метри и има конусна форма, а се протега во правец север-југ. Тиквешко езеро е најголемо вештачко езеро по површина, длабочина и по должина во нашата земја, а второ по вкупното количество вода во него. Езерото има површина 14 километри квадратни, во должина е од 28,5 километри, а просечно е широко 50 метри. Најголема длабочина на езерото изнесува 105 метри, вкупната бруто зафатнина на езерото изнесува 475 милиони метри кубни вода. Во главен извор за полнење на вода од Тиквешкото езеро се Црна река и Драгор. Варовничко-геолошката положба на крајбрежието придонесува за присутност на пештери, пропасти и јами. Ова придонесува да на езерото има најголеми капитални примероци на сонгови на Балканот, кои достигнуваат тежина поголема и од 120 килограми и должина поголема од 3 метри. Во езерото се видени и уловени капитални примероци на сом и сомовите од Ебро се мали бебиња во однос на овие капиталци. Нема во светот рибар кој не сака да се закети со ваков капитален уловен трофеј во светски рамки. Дојдете, прифатете го предизвикот за улов на прави чудовишта од Тиквешко езеро. Пробајте ги вашите вештачки фаворитни мамки и издржливоста на вашиот риболовен прибор при совладување на овие чудовишта. Сомот се лови на природни мамки како црви, пијавици, риби, птици, жаби, но и со големи воблери и силиконски мамки. Езерото изобилува и со краповидни риби, како крап, караш, соловик, црноперка, клен, сковал, белица, лињак, млена. Езерото изобилува и со големи костржи кои се права атракција за риболов со лесни вештачки мамки како воблери, блинкери и силиконци. Ако не се чудовиштето од Лох Нес е мит, сомовите чудовишта од Тиквешко езеро се реалност. Дојдете и уверете се.